Министерството за здравство со најави дека е можно распишување тендер за избор на фирма која ќе ги печати новите електронски здравствени картички, поради тоа што на поголем број од граѓаните картичките им се неважечки, а дел ги немаат воопшто добиено. Голем дел од граѓаните на регионот немаат електронска здравствена картичка, но некои заглавија со месеци чекајќи да се распише тендер за повторно печатање на картичките, дури во Хрватска. Од раководството на Фондот за здравствено осигурување во Струмица немаме никакви информации месеци наназад каква е состојбата со бројката на картичките, бидејќи раководителот не можел да дава информации на медиумите без дозвола од погорното раководство. Најавите на Таравери се дека планираат да воведат нов систем, односно три во едно: лична карта, возачка и здравствена картичка. Но од МВР информираат дека технички е возможно заедно да бидат само лична карта и здравствена картичка. Па така, сепак тоа ќе биде процес кој ќе трае во наредните 2 до 3 години, а дотогаш ќе мора да се печатат нови картички.